Моментално се наоѓам на земјениот пат кој што води околу полигонот Криволак, некаде од стрелиштето Пенуш кон полигонот Криволак, широк убав земјен пат. Целта беше на овој пат да се спречи огнот да премине од другата страна на патот. За жал, токму овде на ова место огнот успеал да премине од другата страна и зафатена е другата страна која што ќе води во насока на реката Брегалница. Ќе се обидем истиот да го пресечеме на друга позиција, бидејќи има уште едно место каде што може да се пристапи. Овде воздухоплови тешко помагаат, бидејќи дел од огонот тргни во насока на полигонот Криволак, иако сме далеко од војните објекти. Овде упативме, ги пренасочивме двата ер трактори на дирекцијата, како и еден армиски хеликоптер. А веднаш по полнењето на гориво овде ќе бидат насочени и полициските хеликоптери. Горењето кое што можеме да го видиме во долот. Горат неквалитетна дабова шума, грмушки трња и ниски смреки. Во суштина од овој пожар е чадот кој што може да се забележи дури од штип, кој што ги вознемирува штипјани, но и чадот кој што се чувствува дури во Свети Никол, иако сме возушно одалечени сигурно 20-ти на пеј повеќе километри од Свети Николе.